Денес се слави најголемиот христијански празник од пролетниот циклус Ѓурѓовден, кој што е непроменлив и секогаш се празнува на 6 мај. Овој празник го празнува не само христијанското, туку и целото население воопшто. Има голема традиција во словенските земји, меѓу кои и во Македонија, што значи дека неговата основа е празнувањето на природата, на разбудувањето на вегетацијата и на животот. Но втора година поред, граѓаните нема да можат да одат на слава и на панаѓур поради пандемијата со COVID-19. Денеска би отишле некаде на големата слава Ѓурѓовден? Не би отишол. Зошто? Нема да одам затоа што ситуацијата околу ковидот. Таа е ситуацијата. Јас имам и ќерка у Банско, па кај нината слава, па и тогај не одам, а камоли денеска да одам. На Свети 40 не сам одел. Значи, тогај славе Банско. Не би одел, имам пријателе, роднини, на драга волја, ама страх. Лозје чува. Тоа е. За овој празник. Не. Зашто? Нема дека. Дали можеби заради короната, поради гужвите? Нема врска. Да, бе, деца, одаваме едно време, сега веќе децата одат. Ние имаме синове, ќерки и они одат. Од сега веќе обичајца, ако одеш, иначе заради короната и не одат. Многу малку, може те некој близок, не одат. Е, така, седат се дома. Ако стварно не може, некој брат, сестра, ако има на страната, ќе оде, иначе не одат. Мислам дека не. Зашто? Па, дали поради короната може? Поради короната, да. Поради короната. Кај Македонците со Ѓурѓовден започнува летната половина од годината што трае до Митровден. Затоа во една македонска народна поговорка се вели: „Дојде ли Ѓурѓовден, чекај си Митровден.“ Како голем празник, Ѓурѓовден се поврзува со Велигден, па и во народната песна се пее за нивната поврзаност, за раззеленувањето на вегетацијата и за враќањето на животот по пасивниот зимски период.